Зошто не присуствувате на комисијата за надворешни работи? Океј. Може така. Прво, како пратеници, не гледаме потреба дека собранието треба да дискутира и да одлучува за нешто што е факт. Еве, јас сум пратеник. И треба да донесам одлука дали треба да дискутирам на таа тема. И јас сум Јован Митрески, јас сум македонец и зборувам на македонски јазик. И тоа е факт. Ако некој мисли дека во собранието треба да се зборува за ова, тогаш најблаго кажано се излажува. Очигледно во оваа нивна намера има и други цели. Прво, не се израдува на членството во НАТО, сега прават се да го спречат патот на државата кон него. Мене ми е жал стварно за тоа што се случува. Можам да кажам само, нека им служи на чест за се ова што го прават за нашата држава. Ви не, од опозицијата не била дека да се разговара за македонскиот идентитет и македонскиот јазик, туку за бугарскиот меморандум. Не чувствувате потреба да го судите бугарскиот меморандум и се допаѓа? Не зборуваме за допаѓање или недопаѓање, зборуваме за факти. Никаде, никој, ниту преговарал, ниту ќе преговара за нашиот идентитет македонски и за македонскиот јазик. Ви кажав која е намерата и нека им служи на чест тоа што го прават. Настрана позицијата, како ќе вашиот став за меморандумот кон Бугарија? Значи, прво имаме договор за добро соседство со Бугарија кој што, за кој што дискутираше и одлучуваше собранието. Таа одлука е донесена. За идентитетот повторувам. И јазикот нема да се дискутира. Во делот на историските факти формирана е комисија од стручнаци кои што ќе зборуваат за факти, за историски личности и за историски настани. Тоа е работа на историчарите, не на политичарите. Не. Тоа е факт. Тоа е факт кој што сме го кажале илјадници пати. Благодарам.